Вечерва е една посебна вечер и мислам дека ќе биде една посебна трибина. Унија на жени на ВМРО ДПМН е организатор, меѓутоа главни актери во целата оваа трибина се вработените и штитениците на Заводот за рехабилитација Бања Банско. Значи, вечерва трибината е на тема «Сите сме исти» и е по повод Меѓународниот ден за лицата со посебни потреби. Од името на Унија на жени на ВМРО ДПМН, оваа трибина може би е посебна и најзначајна трибина за нас. Значи, моја порака до целокупна јавност е како директор во јавна установа Завод за заштита и рехабилитација Бања Банско, дека денот 3. декември треба да е 365 дена во годината. Иначе јас денес тоа што го, мислам, што се приклучивме на оваа трибина е, мислам, една седна порака до целокупна јавност, затоа што сметаме дека ние како стручно вработени, како стручни работници во ова установа, секојдневно ги знаеме, познаваме ги проблеми и се сочуваме се проблеми со нашите корисници, но сметаме дека треба повеќе да ги да уклучиме, мислам, целокуп луѓе да знаат што се случува со тие деца, како се, колку се активни и многу пати се поактивни, понасмеени од нас. Сметам дека ваква трибина ќе биде нешто позитивно, на кој начин мајки, жени, учителки во училишта да ги воспитуваат деца, да ги учат почит и према животот, према секојдневни потреби на деца што стварно корисници што имаат потреби и што се со посебни потреби. Мислам дека денешна трибина ќе биде успешна во смисла да препратиме на порак до сите нас дека стварно се сите исти, а и имавме денеска и прекрасна приредба во заводот со прекрасни препораки од деца и кажува цело време дека да научиме да чекориме напред цело време. Затоа што животот е таков како вие, ама они се стварно секој пат по-отпорни, да кажем, можда така барам како јас гледам цело време и как гледаме ние, дека стварно се многу пати насмеени, прекрасни и треба да гледаме нив. Ние многу пати треба, ние здрави луѓе да ги гледаме нив, да погледаме колку оптимизам има во нив и сметам дека таква порака по повод Меѓународен ден на лица со посебни потреби, 3. декември, треба да испратиме денес од оваа трибина. Значи, моментално имаме 68 штитеника, корисници, значи ти се корисници во заводот, и се деца на возраст од 7 до, може да кажем, до 59 до 60 години, се згрижуваат, заштитуваат, едуцираат, рехабилитираат деца од цела Македонија. Сите ние слушаме секојдневно за тоа дека треба, значи, да се промени тоа децата да излезат од институциите надвор, за да се некако приближат на биолошката средина. Меѓутоа, ако навистина правиме реално гледање наше, сметам дека ние се уште немаме услови овие деца да бидат надвор од установите. Не е поентата да ни се случи како во Словенија или други некои држави да ги вадиме децата од установи, а потоа да завршат на улица. Доколку би ги прашале нив лично, значи верувам дека нема да постои ни еден корисник во нашата установа кој што би сакал да го напушти заводот, бидејќи сепак тие таму имаат сите се како едно семејство, имаат пријатели меѓусебни и се згрижени, им се задоволени сите потреби и мислам дека се чувствуваат навистина убаво. Баш подигање на свеста на социјалната средина, една, бидејќи навистина е потребна една поголема отвореност на нашето општество, нашата потесна локална заедница. Иако со закон, значи прописи, правила, овие деца ги имаат загарантирано сите права и изедначено со нас, условно кажано, здравата популација, сепак
Не достига тоа нешто кај нас како поединци, како индивидуи. Се уште постои, значи, отфрлањето, дискриминацијата и на жалост, социјалната исклученост. Повод за денешната трибина се е 3 декември, меѓународниот ден на лица со посебни потреби. Меѓутоа, ние, вработените во јавната станова, под слоганот «Сите сме исти» ја покренавме оваа трибина во смисла на рушење на архитектонските бариери кои се главна причина за поготово за телесните инвалиди. Секаде па дури еве и овде во многу јавни институции и објекти се уште за жал архитектонските бариери представуваат огромна пречка за слободно движење на секој граѓан, па така и на овие наши граѓани во Македонија. Па секојдневните предизвици се од најразлична природа, поготово во установата. Меѓутоа, јас би рекол воопшто за ова категорија на ранливи, ова ранлива категорија на граѓани кои што секојдневно заради архитектонските бариери кои им се пречка, и секаде кај што постојат им се буквално пречка за слободно движење во социјалната средина, во градот и било каде, мислам, во Република Македонија. Во последните неколку години и покрај многобројните измени и дополнувања на законот, на позитивни законски прописи, сепак се уште мислам дека сме на самиот почеток. Затоа апелираме и ние како станов кој исклучиво работиме со телесни инвалиди да ја подигнеме јавната свест кај сите нас за дефинитивно рушење и еднаков пристап и слободно движење на сите без оглед на инвалидноста.